Кога завршив осмо оделение, веќе знаев дека ќе бидам дел од одбранбените сили на нашата држава, а до тогаш каев знаење и физички се подготвував за тоа што ќе следи денес. Во 2014 година станав дел од армијата, односно се запишав на Воената академија Генерал Михајло Апостолски во Скопје, како питомец на Воената академија, каде што завршив четиригодишно школување и се промовирав во почетен чин потпоручник, односно офицер кој што гордо и достоинствено ќе ги брани боите на државното знаме. Мотивот за запишување на Воената академија е најпрво патриотското чувство што го поседувам и го градам уште од мали нозе. Ми исполнува да ми крцка прашината во заби, значи да сум таква нечиста, што се вика, маскирана, да риниме по теренот и на крајот од денот сите да се вратиме живи и здрави со успешно завршена задача. Кога не носам униформа, слободното време го користам за спортување, дружење со моите пријатели и колеги, со семејството и да прочитам книга. Преку личен пример само може да докажете дека не постои машка и женска професија, туку едноставно дека секој може да успее доколку навистина посакува и се вложува во работата.